Елизабета, повеќе со својот соговорник, па потоа се враќаме назад во ова наше студио. Добро утро. Во следните минути тема на разговор во Скупски агол ќе биде самитот на климатски промени кој што се одржува во Глазгов. Е, сега може би ќе се помислите каква е поврзаноста Скупски агол со едно вакво глобално случување, меѓутоа поврзаноста е тоа како голема. Треба да бидеме свесни дека и Скопје, меѓутоа и целата држава треба веќе конечно да почне да се придржува до сите оние препораки кои што се случуваат на едни вакви глобални самити. Меѓутоа би сакала да споменам дека на овој самит свое присуство имаше и председателот на државата Стево Пендаровски. По тој повод денеска ќе зборуваме со Мила Јовановска, која што е председателка на невладината организација Go Green. Мила, добро утро и добро дојде во утрински брифинг. Добро утро. Без да одлоговликувам, бидејќи времето веќе тече, би сакала веднаш да те прашам какви се вашите согледувања, бидејќи како невладина организација и тоа како будно го следите ова глобално случување и дали произлегува барем до сега некакви заклучоци од овој самит. Јас би сакала да споменам и дека голем дел од земјите, 40 земји се обврзаа да бидат односно подпишаа дека нема да употребуваат јаглен, меѓутоа оние најважните и големи економии, Америка, Кина, Австралија не сакаат да го подпишат овој договор. Што мислите вие за тоа? Фала на поканата. Треба да зборуваме на вакви теми. Како што веќе напоминавте, самит трае, започна минатиот понеделник и трае до овој петок, значи две недели, каде што првите два дена присуствуваат сите светски лидери. Е, сега, овој самит е многу важен затоа што требаше да се презентираат новите придонеси на секоја од земјите присутни таму, нови придонеси кон климатските промени, зошто? Затоа што тие што ги ветивме и кажавме во Париз во 2015 година не се реализираат. Односно, малку доцниме со имплементацијата на мерките што треба да се преземат за да ги ублажиме, односно, спречиме катастрофалните последици од климатските промени. И сега дојде тој момент во Глазгов, каде што сите презентираат што ќе правиме, како ќе правиме во иниот период. Меѓутоа, високи се, уште повисоки се амбициите. Стравот е да не се исполнат. Зошто? Бидејќи како што и напоменавте, на тие преговори за енергетика се зборуваше, односно се подпиша, окей, нема да веќе поддржуваме фосилни горива, меѓутоа не спомена што ќе биде со оние старите. Дали и кога ќе се затворат старите термоцентрали, рудници и слично на јаглен. Најголемите земји што се емитери пак исто така не проговорија што ќе прават на таа тема. Се зборува за такса би која што би требале оние кои се виновни, најголемите емитери на стакленички гасови, тоа се исто овие големи држави, да плаќаат, односно да ги собираат во еден фонд, кој што потоа ќе биде искористен за неразвиените земји, кои што па најмногу ги трпат последиците. Така што за поздрав е високата амбиција на сите држави, критики има во аспект на нелогичноста на некои договори, како и важноста да се будно да се следи ова имплементација во секоја држава, на секоја ниво. Еве, споменавме на секоја држава, меѓутоа каде е нашата држава, каде е Македонија во целиот овој колектив, ајде така да го наречам, и колку населението кое што живее тука е спремно да даде барем мал придонес за намалување на климатските промени. Колку секој еден од нас е свесен дека промената започнува од тука? Мала е свесноста, ниска е, затоа што треба што да се работи на тоа. Многу пати ние си велиме мислењето тука, ние сме мала држава, што па јас ако направам сега или ние 2 милиони народ, има врска за климатските промени на цел свет и за мразот на северот. Меѓутоа мора да разбереме дека оваа борба не станува, не знае за граници. Значи, нема границата јужна-северна, туку станува збор за последици на регионално ниво. Тоа што кај нас, доколку не преземеме дел и ние во оваа борба, тоа што не очекува е недостиг на вода.
потоа големи последици врз земјоделието во нашата земја. Значи, ние имаме богато земјоделие, овошје, зеленчук, меѓутоа тоа се ќе се наруши и веќе ги гледаме, нели? Преспанската берба не е како што била порано. Има веќе последици бидејќи сезоните се поместени. Веќе се потопли лета, гледаме поладни зима или ненадејни бури и слично што го пораметуваат досегашниот тек. Така што треба да се работи на тоа да се крене свеста кај населението и кај институциите. Бидејќи за поздрав е националниот придосен што го изготви Министерството за животна средина, дури тој поздравен како доста амбициозен и најамбициозен на овој самит, меѓутоа фали имплементацијата. Односно, како таа стратегија, тој план понатаму ќе се преточи и ќе стане реалност. Да. Добро би било да почнат конечно и да се имплементираат сите оние проекти кои што на хартија добро изгледаат и се добро е оценувани, како што е и случајот со прогласувањето на најамбициозен план во однос на останатите. На самитот беше ставен акцент и на младите. Колку е нивното учество во борбата против климатските промени важно, меѓутоа, ајде да зборуваме за младите тука кај нас. Младите кај нас се доста расположени да придонесат на темата. Впрочем, ние како организација веќе 11 години работиме на тоа. И сме една од ретките, мислам, младинска еколошка организација, односно младинска организација која работи на освестување за климатската криза. Предпочитаме да велиме. Гледаме интерес голем, меѓутоа тоа што фали е образование. Затоа што не достига образованието за климатски промени во формалното образование. Затоа и апелиравме до сега кога се обновуваат програмите, нели новата концепција за основно образование, да се стави поголем акцент на климатските промени, да младите уште од најмала возраст почнуваат да ги разбираат поимите и да разликуваат климатски промени од екологија, од аерозагадување. Бидејќи ние сето тоа го ставаме во едно купче, тоа се екологија, тоа се животна средина. Поврзано е, да, меѓутоа треба да се разликуваат како поими за да можеме подобар придонес да дадеме, односно да имаме поефективна акција. Да, младите се уније за жал кои што најмалку дале придонес да се случат овие климатски промени, а како што доаѓаат генерациите, тие ќе бидат уније кои што за жал исто така најголем и ќе почувствуваат најголема криза од овие случувања. Некаде пред крајот на разговорот би сакала да ве прашам и за еден интересен проект кој што го прочитав кога се подготвував за овој разговор, а тоа е последната активност на Go Green, во која што беа промовирани и еко иновација со 5 велосипеди кои произведуваат струја за проекција на филм. Ова интересно звучи, како тоа изгледа во пракса? Уште поинтересно изгледа и во пракса. Токму тоа ни беше на нас целта да им практично и визуално да им покажеме што тоа значи. Затоа што премногу им беше абстрактно тони и јаглероден диоксид, чиста енергија загадува, не загадува енергијата и слично. Токму сакавме преку таа на голема конструкција од 4 метри кубни, јаглеродна коцка, тоа представа 125 кг јаглероден диоксид. Или што е еднакво на 2 години возење со автомобилни зград, или 6 месеци комунален отпад во просек на едно домакинство. И едноставно сакавме и кажаме дека да, твоите акции значат. Ти ако не се возиш 2 недели со кола во град, нема да продоносиш за волку CO2 емисии. Потоа со чистата енергија, со произведувањето на енергија на велосипедите, да им покажеме дека не е лесно да се произведе енергијата и дека многу пати ја земаме здраво за готово. Мислам, ние сме земја во развој, меѓутоа од друга страна пак имаме не си ги земаме здраво за готово условите во кои што живееме, дека имаме пристап до чиста вода, струја во сите домакинства скоро. И едноставно не треба да внимаваме на тоа колку трошиме енергија, затоа што тоа е тешко да се произведе, особено ако е чистата енергија. Затоа сакавме вака практично да им покажеме што тоа значи и како нивната секојдневни активности активно
и значено придонесуваат во борбата со климатската криза. На каков прием најде оваа ваша вежба или покажување токму практично на тоа како изгледа? Сега за сега се пробавме кај Скопјани и Охријани, наредно е кај Гостиварчани, наредната недела. Интересно им беше, затоа што е впечатливо, затоа што е практично, затоа што е видливо. И може конечно тоа што го слушаат години наназад или ете известниот период да го видат. Така што се качуваа на велосипедите, имавме и мерачи до велосипедите каде што покажува колку енергија имаш произведено и нели колку ти произведе, колку јас, ама сега ова за колку минути од филмот е доволно? има уште да возите за да го изгледаме цел филм. Така што беше доста интересно и се надеваме и се подготвуваме ова да бидат редовни настани, затоа што нели не застанува тука на организирани три, туку сакаме се почесто, доколку дозволуваат временските услови, ова да го организираме и во повеќе населби и градови во нашата земја. Се надевам дека ќе биде така, да им биде достапно нешто поголем број наши сограѓани. Мила, јас ти благодарам за денешното учество во утренски брифинг. Благодарам и на вас. Се надевам, драги гледачи, дека интересен ви беше и вам разговорот, колку што ми беше мене, и навистина уживав додека ја слушав мојата соговорничка, како ги објаснувам сите овие многу значајни аспекти во однос на нашиот придонес кон намалување на климатските фактори.